Најпрвин сакам да ги отфрлам сите шпекулации што се однесува до локалитетот Табакана. Донесен е ДУП во минатото, пред да бидам градоначалник, со кој што на таа локација имав цртано изградба, можност за изградба на стамбено-деловен комплекс. Додека јас сум градоначалник, такво нешто нема да се случи. Во моментов се чисти тој простор, сите сопственици на тие објекти од времен карактер добија решение со кои што мораат да ги дислоцираат. Во спротивно, општината ќе ги изврши, ќе ги дислоцира и тоа ќе го наплати од сопствениците, а на тој простор ние планираме партерно да го уредиме, да го зголемиме просторот за можност за паркирање на возила, бидејќи претходно знаете дека тука се изградија неколку фамозни згради кои што имаат многу мал паркинг простор и дополнително да се остави можност за озеленување на просторот и изградба на едно детско катче. И не само оваа локација, и многу други локации кај што имаме времени објекти, по примерот на поранешно хемиско чистење, во близина на улица Ленинова, исто така ќе настапиме со извршување на истите објекти, се со цел да го ослободиме градот од таквите времени објекти и тие простори кои што се сопственост на општина Куманово, да ги ставиме во функција на граѓаните за паркирање и дополнително за ширење на градот во тој дел, без никаков тип на градба, згради и други фамозни објекти.